Саботно издание на регионалните вести на телевизија КИС. Православните верници денес го слават Свети Ѓурѓија Посен. Со црковно народен собир празникот беше одбележен во манастирскиот комплекс во Мала Речица, подигнат во чест на светиот великомаченик Ѓорги Победоносец. Денешниот празник Свети Ѓорѓија Посен се одбележа во манастирскиот комплекс во Мала Речица, подигнат во чест на светиот великомаченик Ѓорги Победоносец. Верниците палеа свеќи и се поклонуваа пред иконата на светецот. Света литургија одслужи старешината на храмот, отец Томислав Јосифовски. Да помянет Господь Бога Царствие Свое, всегда ныне и присно, и веки веков. Аминь. Святого Священнейшего Митрополита Иосифа весь, священнический, священномонашеский, священнодиаконский чин и весь клир церковный, да помянет Господь Бога Царствие Свое, всегда ныне и присно, и веки веков. Аминь. Вся плавающая, путешествующая, недугующая, страждущая, пленение, болящая, да помянет Господь Бога Царствие Свое, всегда ныне и присно, и веки веков. Аминь. Всем пострадавшим за веру и Отечество, да помянет Господь Бога Царствие Свое, всегда ныне и присно, и веки веков. Аминь. Вас и всех православных христиан, да помянет Господь Бога Царствие Свое, всегда ныне и присно. Господи. По светата литургија беше извршен чинот на режење на кумските колачи. Во кумскиот колач беа вметнати паричките кои ги одредија кумовите за прославата на Свети Ѓорѓија Посен идната година. Сите присутни верници на денешната прослава во Мала Речица со голема надеж и очекување зедоа парче од колачот, ама само на најсреќните им се падна паричето. Слава тебе, Христе Боже! Христос е помеѓу нас и да биде меѓу нас вечно. Ајде да скажам нешто. Подржите го, подржите го. Ајде. На пола. Ајде. Ото така, на помош, некај. Дерчинјава ќе ги скршим у корпа, па ќе ги деби борач. Ешто молим се, милосвижите ми здрави, спасение, рабо Божи. Да се биде кум представува задоволство, бидејќи носи радост, здравје и беричет за домашните, велат годинешните кумови. Денешниот празник Свети Ѓорѓија Победоносец во село Мала Речица го славиме секоја година. Кој што гледате, оваа година е помасовно со граѓаните од Тетово. И може да кажам, сега сме околу 10 кума, каде што и мене ми пада оваа година паричето, и јас сум кум. Какво е чувството? Па можам да кажам дека чувството е... Многу радосен сум што еве секоја година славиме и можам да ви кажам по традиционално стана тука во Мала Речица. Комплексот слави повторпат од осветувањето на комплексот. И како што гледате, се повеќе и повеќе народи доаѓа. Среден е целиот комплекс со трапезарскиот дел. Сега зидната година предвидуваме да направиме уште камбенарија во самата црква и понатаму ни останува изградување на целиот објект со зидови. Ако можат граѓаните да донираат? Па може да кажам дека многу тетовчани донираат за изградбата на црквата и што мене најповеќе ме радува, што повеќе и повеќе имаме донатори и затоа за многу кратко време од 8 години и го изградивме, ја изградивме и црквата, и манастирскиот комплекс, како што гледате, и летниковецот. И искрено можем да кажам дека сум презадоволен од граѓаните на Тетово што допринесува да се изгради овој манастирски комплекс.
За присутните верници во Црковната трпезарија беше приредена посна братско-сестринска трпеза на љубовта, која ја благослови отец Томислав Јосифовски. Суја свети, зашто си свет сеги сегваш и во вечни векови. Амин. Вечно нека е кумството, на помош свети Ѓорѓија, живи здрави за овај работи. Амин. Да се видиме. Имате мушек. Свети Ѓорги Посен е еден меѓу неколкуте празници во годината поврзани со името на светиот великомачени Ѓорги Победоносец. Свети Ѓорги Посен се празнува на 26 ноември според стариот или 9 декември според новиот календар. Празникот е наречен Посен затоа што секогаш се паѓа во божичните пости. Најмногу болни од заразни заболувања во месец октомври се регистрирани во Центарот за јавно здравје Тетово. Евидентирани се вкупно 801 лице со акутна инфекција, или тоа е 35% од вкупниот број случаи во земјава. Центарот за јавно здравје Тетово за прв пат годинава евидентира најмногу случаи на заразни заболувања во земјава, во кои не спаѓа грипот како заразно заболување. Имено според месечните билтени кои Институтот за јавно здравје ги објавува на интернет страната, во месец октомври е евидентирано 801 лице со акутна инфекција, или тоа е 35% од вкупниот број болни од заразни заболувања во земјава. Најчести заболувања биле ентероколитите и овчите сипаници. Исто така, на подрачјето на Центарот за јавно здравје Тетово е регистриран и најголем број на заразени во однос на целокупниот број жители. Односно, на 100.000 жители 250 биле со некаков инфект. Оваа состојба се должи на епидемијата на цревни заболувања во Гостивар, односно во целокупната бројка на случаи на заразни заболувања, Гостивар учествува со 784 болни. Како што објави Институтот за јавно здравје во последниот извештај, во текот на месец октомври пристигната една пријава за епидемија на заразна болест. На 31 октомври подрачната единица Гостивар пријави епидемија на гастроентероколит. Во епидемијата заболеле 777 лица од Гостивар и соседните села, од кои две лица биле хоспитализирани на инфективното одделение при Обштата болница Гостивар. Епидемиолошката служба при подрачната единица Гостивар во соработка со Институтот за јавно здравје и Државниот санитарен и здравствен инспекторат изврши епидемиолошки увид на терен. Од земените примероци материјал од пациенти за микробиолошка анализа нема позитивни резултати, а сите анализирани мостри вода, микробиолошки и физичко-хемиски се соуреден наот. Етиолошкиот причинител не е докажан. Епидемијата е одјавена на 15 ноември, откако веќе не биле пријавени нови случаи на цревни заразни заболувања. Преку најразлични проекти и програми до современо и напредно образование, Основното училиште Лирија од Тетово постојано одговара на повиците за соработка со невладини организации кои им го олеснуваат наставниот процес. Тригодишната соработка на Основното училиште Лирија со невладината организација Нансен Диалог Центар му овозможило на училиштето комплетно реновирање и опремување на 8 училници. Наскоро се очекува училиштето да биде опремено и со најсовремена компјутерска технологија за потребите на современата настава. Овој пат обезбедена од програмата Еразмус. На овој начин со постојано аплицирање за одредени проекти, макотрпна работа и максимално вложување на целиот колектив, Основното училиште Лирија мошно успешно го чекори патот на современо и напредно образование, преку кое ги зајакнува и усовршува капацитетите на наставниците за работа со учениците. Ова учебна година, 2017-18 година, ја започнавме со поинакви услови, со реконструиран кров на училиштето, и немавме никакви проблеми од почетокот на оваа учебна година. Само почнавме со работа, со проекти и што по квалитетно образование да имаме. Во нашето училиште се вклучени многу проекти, но ќе ги одвоем неколку што се навистина. Сега за сега повеќе се заинтересирани и имаме поддршка и од родителите, што и од наставниците и од учениците. И проектите се Нансен, што ги опфаќа учениците од прво до девето одделение, од двата наставни јазика.
наставниците се вклучени и работаат со овие деца, одржуваат заеднички часови на албански и на македонски јазик, имаат работилници, имаат изведено и посета на музеи, посета на верски објекти и така натаму. Потоа има нашето училиште е вклучено исто така и во Еразмус проектот, кој веќе постои, но ние како основно училиште сега за прв пат сме вклучени. Исто така имаме подршка од родителите, бидејќи без подршка на родителите и од наставниците кои се пријавија за овој проект и почнаа со работа, се зафатија со работа, децата се заинтересирани, им е интересно, бидејќи ги учат културите од двата народа, фактички заеднички живееме и се надевам дека и понатаму ќе соработуваме со овие проекти. Се надевам дека и ќе има и нови проекти од Министерството за образование. Основното училиште Лирија во Тетово не може да се пожали на трендот на пат на бројот на учениците, што е случај со многу основни училишта во градот. Во него моментално учат 1100 ученика на настава на македонски и албански јазик. Ликовниот уметник Зоран Бошковски ќе ги изложи неговите најнови дела пред Скопјани. Неговата осма поред самостојна ликовна изложба ќе биде отворена на 14 месецов во јавната установа Кочорацин Скопје во 18 часот. Познатиот тетовски ликовен уметник магистер Зоран Бошковски на 14 месецов ја најавува својата најнова осма поред изложба, насловена како символиката на ликовните елементи. Преку изложените дела Бошковски овој пат ќе се представи пред скопската публика, конкретно љубителите на ликовната уметност, ќе имаат можност да уживаат во сликите во јавната установа Кочорацин Скопје, а отворањето е закажано во 18 часот. Инаку творештвото на магистер Зоран Бошковски едно широм отворено воспејување, кое започнува кротко со милозлива резигнација, воспеано со аурата на сакралната светост и рафинирана духовност во инкарнатот на жените светителки, овенчани со духовноста која не навраќа на повишениот патос на едно изминато време. Појавното во сликарниот ракопис на магистер Зоран Бошковски е во евидентна генеза, трансформација, преобликување во поновите циклуси, во една се поабстрактна лексика, каде неративното се повеќе исчезнува, символите стремат кон многојазичност на геометризмот, а платната добиваат се по символичен монохромен израз во многослојноста на лексиката, а звучната динамика на недофатливото во транспарентноста на композицијата ја акцентира дихотомијата на светот, на ововремените искушенија, кошмари и страдања, кои се провлекуваат преобликувани од реалното кон надреалното, се вели во свртот на Виолета Калич за ликовното творештво на Бошковски. Во неделната видеотема на Радио Слободна Европа се анализира Македонија повторно е во фокусот на Соединетите Американски држави, иако изминативе години ситуацијата на Балканот ја следе оддалеку, но за тоа е одговорна и земјата која заборави на својата прозападна агенда, велат упатените. Добре дојдовте во ова издание на темата на неделата, во која говориме за зголемениот интерес на Соединетите држави за Европа, а во тие рамки и за Западен Балкан. Соединетите држави преку Европската унија до Западен Балкан или Западен Балкан преку Соединетите држави во Европската унија. Како и да, Вашингтон деновиве ги увери европските сојузници дека нивните врски остануваат силни. Соединетите држави исто така остануваат посветени на европската безбедност во справувањето со заканите од Русија. Тоа особено важи за земјите од Западен Балкан. Американскиот државен секретар Рекс Тилерсон, осврнувајќи се врз трансатлантските односи, изјави дека американските заложби за безбедноста на европските партнери остануваат цврсти, а со цел зачувување на традиционалните западни вредности. Притоа тој најави дека Соединетите држави ќе продолжат да соработуваат со партнерите во Европската унија за да донесат стабилност, просперитет и демократија на Балканот. Abandon your old animosities so that peace may become permanent.
You have a chance to direct a new course of history. Bloodlines should no longer be battle lines. The United States and the world long to see a new generation of Serbs, Croatians, Albanians, Bosnians, Kosovars, and others who will forgive the past, even if they can never forget it. Дека Западен Балкан останува високо на агендата на американскиот интерес, беше потврдено и за време на дискусиите во Атлантскиот Совет, кој пак објави извеште под наслов «Балкан напред, нова американска стратегија за регионот». Во него, меѓу другото, се предлага постојано американско воено присуство на Балканот и партнерски односи со балканските земји. Заменик помошникот на американскиот државен секретар за Европа и Евроазија, Hoyt Brian Yi, izjavio. The U.S. is very involved in the Western Balkans. The U.S. administration has made clear, not only by its words, but through its actions, that it is committed to the region. And I think that makes some of you happy. I think it makes some of you less happy. But the fact is, we are involved in the Western Balkans. We have been for a long time. We intend to stay involved, not out of altruistic instinct, but because it's important for us the Balkans succeed. It's important for Europe, and therefore it's important for the United States, that the Western Balkans develop towards a more stable and prosperous place. That will help. Кој ти притоа потенцира дека Вашингтон има намера да биде добар партнер со земјите во регионот и со земјите на Европската унија без да се наметнува. Ќе помагаме само таму каде што не сакаат, каде што сме потребни, рече тој. Од зголемениот интерес на Соединетите држави за Западен Балкан, Македонија очекува враќање на патот што забрзано води до зачленување во НАТО и Европската унија. Притоа дипломатите во Скопје посочуваат дека за зацврстување на македонско-американските односи е потребен обостран ангажман. Тоа според нив отвора можности за решавање дури и на најтешките прашања во предстојниот период. Македонија повторно е во фокусот на Соединетите Американски држави, иако во изминатите години ситуацијата на Балканот ја следеа оддалеку. Но за тоа одговорна е и земјава која заборави на својата прозападна агенда, велат упатените. Соединетите држави од секогаш важеле за пријател на Македонија, а во 2008 година беше подпишана и декларација за стратешко партнерство. Поранишниот амбасадор Благој Зашов вели дека факте оти Соединетите држави се ориентираа кон други стратешки точки кои за нив беа поважни, а на Европската унија и го препуштија Западен Балкан. Но сега според него Соединетите држави се враќаат во регион. Во исто време кога САД се дезангажира од Западниот Балкан, во нашата влада, тогашна влада, се дезангажираше воопшто од европските интеграции и повеќе се насочи кон некои други цели кои еве ги откриваме сега. Така да мислам дека е таа грешка направена. И еве ги последиците од тоа. Можеше ние да го искористиме тој договор за партнерство со САД и да напреднеме и многу поблиску да бидеме до НАТО, иако да не испуштиме дека тука има еден проблем кој ја кочеше Македонија, но можеше да се направи нешто. Дека Соединетите држави се враќаат во игра, говори и фактот што американскиот државен секретар Рекс Тилерсон оствари средба со министерот за надворешни работа Никола Димитров, при што и двајцата истакнаа посветеноста на пријателството меѓу двете земји. Тоа го потврди американскиот амбасадор во Македонија Джес Бели, кој порача дека средбата била знак за засилување на врските и посветеноста која имаат Соединетите држави кон своите пријатели и сојузници во Европа. The United States has been a strong supporter of Macedonia's aspirations to be a prosperous, secure, and inclusive democracy fully embedded in the European Union, in NATO, in other transatlantic institutions. Part of that, a very important part of that, is a strong security partnership our two nations enjoy. Зашов додава дека за добри односи треба од двете страни да има ангажман и желба за нивно развивање. Со доаѓањето на новата влада и со ангажираноста, односно повторното ангажирање на САД на овој терен, се создадоа едни добри услови за наоѓање решение и за сите дури и тешки прашања што треба да се разрешуваат во следната година. Затоа мислам дека и средбата што имаше нашиот министер со во стај департментот со
Тилерсон е еден добар знак дека работите се минуваат. Според него, новиот момент во односите ќе дадат шанса на Македонија да се приближи кон НАТО и да стане дел од евроатланските структури. Толку во ова издание на темата на неделата, во која говоревме за зголемениот интерес на Соединетите држави за Европа, особено за Западен Балкан. До гледање. Двајца припадници на палестинското радикално-исламистичко движење на отпорот Хамас загинаа денеска при израелски воздушни напади во централниот дел на појасот Газа. Воздушните напади на израелската армија врз цели во појасот Газа представуваат одговор на трите истрелани ракети од оваа палестинска енклава кон територијата на Израел по одлуката на американскиот председател Доналд Трамп за признавање на Јерусалим за израелски главен град. Велика Британија, Франција, Германија, Италија и Шведска сметаат дека преместувањето на американската амбасада во Израел од Тел Авив во Јерусалим е во спротивност на некои од резолуциите на Обединетите нации. Освен тоа, представниците на петте земји веруваат дека признавањето на Јерусалим за израелска престолнина од страна на САД не е во корист на мировниот процес во регионот. Нивниот заклучок е во рамки на вонредната седница на Советот за безбедност на Обединетите нации. Поранешниот председател на Грузија, кој во меѓувреме стана опозициски фактор во Украина, беше уапсен вчера, неколку дена откако првиот обид за апсење заврши со негово ослободување со помош на поддржувачите. Во меѓувреме Сакашвили во затвор почнал да штрајкува со глад, соопшти неговиот адвокат. Припадници на специјалните сили го уапсиле 49-годишниот политичар во центарот на главниот град на Украина и го одвеле во притвор, напиша Луценко, и соработниците на Сакашвили го потврдија апсењето. Вонредна состојба во Калифорнија воведе американскиот председател Доналд Трамп поради пожарите што беснеат во државата. Ова се случува еден ден откако гувернерот на Калифорнија Џери Браун испрати официјално писмо до шефот на државата со такво барање. Наредбата на Трамп ќе овозможи на Федералната служба за управување со катастрофи да интервенира и да им помогне на државните пожарникари. Во октомври Калифорнија исто така беше погодена од пожари кои беснеа неколку недели. Во овие пожари загинаа 44 лица, а беа предизвикани огромни финансиски штети. Денес времето беше умерено облачно, кон крајот на денот со врнежи од дожд. Дуваше засилен јужен ветер. Утринската температура се движеше од минус 2 до 0 степени, а дневната од 6 до 9 степени. Според прогнозата на метеоролозите, времето утре ќе биде облачно со повремени врнежи од снег. Утринската температура ќе се движи во интервал од 0 до 4 степени, а дневната од 5 до 9 степени. Тоа беше се во денешното издание на Регионалните вести. Имајте пријатна саботна вечер.